Така, видов дека Ана се инспирирала од
оваа изложба и напишала песна и тоа е она што всушност сакаме да поттикнеме луѓе што доаѓаат во овој простор, што го искусуваат преку изложбите, тие сами да се инспирираат и да понатаму нели твораат своја уметност. Повелјам. Фала ти, Наджа, ви благодарам приказната за оваа песна всушност дојде само по себе, јас не ја барав едноставно да најде. Баш сега тоа го раскажував и кај луѓето околу, дека дојде сосема случајно, затоа што знае дека има некаква изложба, ама не знаев што има. И кога влегов, прво што погледнав беше таа златна девојка таму напред. И викам, леле, чекај малце. Се видов себе напред и почнав да шетам околу. И видов еден патокас, една многу позната приказна што јас се чувствувам природно, затоа што сакам уметност, пишувам, сум окружена со луѓе кои што исто ја сакаат уметноста. И утредента песната просто се појави и морам да започнам. И после ширнав, ја кажав именаде, и дојдам. И просто патината на љубовта и патот на љубовта секогаш е нели пред нас, само треба да следиме. Љубовта ми направила патина. Се враќам овде и сега и ти не ме препознаваш. Станувам скулптура. Млечно бела внатрешност. Златен појас на колковите и молк пред боговите. Течам како две реки во една целина, ме создаваш со збори белина, удираш со тишината кога ќе долетам. Како знак, како зрак, светлина. Се појавуваме насекаде. Во галериите, во музеите, во напрашнетите подови од утрата, во раните на преврзаните, во телата на саканите се појавуваме само како представа, како контура, како вечна скулптура со патина од љубовта. Браво, браво. Сега Енес ќе ви се представи со еден посебен инструмент, тој дојде пред неколку месеци, разговаравме како можеме да го представиме на пошироката публика во Скопје. Јас да ви се импресионирана од нас Енес што има да понуди, верувам да сте вас ќе биде нешто многу интересно. Енес, може ли ти само да кажеш како е овој инструмент, пошто јас стално и грешам кога кажувам како се вика хендпен или хенг. Ова е перкусивен инструмент, мелодичен. Двете страни се залепени. Ова е во демо скала. И ова не е вселенска чинија, само да знаете. Теорија заговорта е се разбира. Само да се разчистимо.
Добро вечер на сите, баш ми е многу мило и драго што ве гледам во ваков број. Интересен мултимедијален проект каде што правиме спој на музика, поезија и ликово уметничка скулптура. Не би должел многу, би оставил повеќе Коста да зборува за моите скулптури, меѓутоа јас би дал некое видување дека музиката и поезијата се многу инспиративни во моето творештво. Мојата магистарска беше поврзана со звукот. Сите ние го слушаме звукот, меѓутоа не можеме да го видиме како изгледа тој звук. И јас направив цела една изложба како би изгледал звукот во просторот со некои мултимедијални или ready-made објекти. А исто така инспириран сум од поезијата на македонската традиција, приказките на нашите мајки и баби, кои може да се видат во некои од моите скулптури кои се вечер изложени. Изборот на скулптурите е направен од прилика на моето 20 годишно творештво, на скулптури каде што имам неколку циклуси, би ги спомнал циклусите на жена, парови, фамилија, митологија и историски тематики. Патината е финалниот дел на скулптурата, тоа што гледате како некој трак или некој делик на бојата, која самата скулптура кажува дека секоја скулптура треба да биде сама за себе, да кажува своја приказка. Затоа што замислете, ако овие скулптури беа еднобојни во иста патија, тоа би биле досадни за мене, меѓутоа и за вас, за посматрање, за гледање. Целта ми беше секоја скулптура да има своја патина, своја приказки, своја интимно доживување. Патината се работи на финалниот дел на скулптурата, каде што со одредени хемиски реакции на бојата треба уметникот да му даде последниот здив или последниот израз за конечното дело на скулптурата. Исто така би напоменал дека од сите скулптури вечерва Коста се одлучи да зборува за една скулптура која е Любениот крал и крстина Любениот крал. Има малку по-специфична патина, има патина на рејџа, да, малку поинаква од другите патини. Самата патина има и своја символика поврзана со љубов, каде се прашале како. Затоа што некојаш рејџата доведува и до некоја рејџа или трага кога сте љубени. Или пак рејџата е израз на тоа што треба некогаш и кога сте љубени да влезете малку и на дело и во акција. Така да малку повеќе за оваа скулптура вечерва би гостил да зборува Коста. Да, може да видите. Благодарам уште за присуството и уживајте вечерва. Коста е вече презима предпоследниот дел на вечерта и тој стварно со голема возбуда пишуваше за скулптурата. Има многу што да кажем, веројатно ќе се претвори во еден текст. Дел од тој текст и контемплација
ситуации што ги подготвува за оваа скулптура, вечерва исто така ќе имаме прилика да слушаме. Благодарам, Нада. Добро вечер на сите. Јас се чувствувам крајно привилегиран, многу радосен и имам огромно задоволство да можам да дадам свој осврт на уметноста, конкретно во формата на скулптурите на Синиша Новески, но ништо помалку и во поезијата на Ана Голешка и во музиката на Енес Беговски. Колку е убаво што заедно со Нада, како домакини, тука можеме да искажеме вакво добре дојде и да се почувствуваме дека сме сите поврзани со она што го надминува петото сетило. Нешто што не го ведува во сетилото, можеби шесто или така некоја друго, во некоја четврта димензија, од која што сите ние знаеме дека не можеме да ја доловиме со ништо емпириски, а сепак ни е поважна од секоја капка вода и од секој здив, бидејќи тоа значи дека животот има вистински вкус. За таков вкус и за такво доживување вечерва говориме собрани овде по прашање на темата во рамките на ова тековна изложба Патина на љубовта, ја нарековме доброто љубие или форма и звук. Формата, звукот, не само музиката, туку и кажаниот збор во поезија и во рим. Овие скулптури тука сите заедно се инспирација да се размислува и за животот и за љубовта. Тоа е она што самиот Новески веќе го каже. Но, вечерва за љубовта кон доброто ќе размислуваме низ медиумот на оваа форма, која што јас реков дека најубаво би можела да се сумаризира преку една кованица, еден израз кој се вика доброто љубие, во неговиот оригинал се вика филокалија, значи љубовта кон доброто. Уште од првите книжевни записи, дали станува збор за сумерската литература, вавилонската литература, ние гледаме дека една од најважните теми која станува дел од книжевноста, која што денеска ние можеме да ја читаме, е всушност темата љубов. Она што ние можеме да го размислиме од тогаш до денеска е тоа дека всушност љубовта и доброто или љубовта кон другиот и љубената личност е свртена кон доброто и мотивирана од доброто и тогаш и само тогаш љубовта станува целесходна. Јас насобрав многу цитати, почнувајќи од Сумер па до 21 век, ама ако почнам да ги цитирам, не знам кога ќе завршиме. И затоа решив да бидам крајно селективен по прашање на тоа. Првиот цитат кој јас го избрав, да го кажам веќе, да го споделам со вас вечерва, доаѓа од раниот 13 век и е напишан од Руми, познатиот мистик и писател од 13 век, кој зборува дека кога зборуваме за љубовта, вели Руми, не се работи за тоа дека треба да трагаме по љубовта. Не е тоа толку важно. Многу поважно е да ги откриеме сите препреки што сме ги создале внатре во нас против љубовта и да ги слушаме. Руми. Единствен кога зборува на таа тема. Но, ете, одам веднаш во 19 век, скокам многу други, не колку многу убави написи имаме, не можам да ги спорам, ќе читате статијата. И друга личност која за мене е исто многу важна, битните протестантски, дански филозоф и теолог, неговото име е Сьорен Кierkegaard. И тој дава една изјава со која што јас апсолутно се согласувам, а тоа е дека љубовта не се обидува да го смени другиот. Љубовта секогаш работи на себе. Тоа значи вистинската љубов. И конечно, да цитирам еден влав од Македонија, Тоше Проески, кој вели дека кога би имал моки само на еден ден, се што би направил е да заврши непријателството и мразата меѓу луѓето и секој да живее во љубов со секого. Тоше Проески, драги мои, љубовта не потикнува и не води напред. Но сега да се фокусираме на конкретното доброто љубие, темата и оваа конкретна фигура или скулптура која стои пред нас. Називот е Љубениот цар. Една синтаксичка или книжевна забелешка во Македонија ние имаме крал како воведно само цар, кај нас цар. Љубениот цар
стои пред нас и во рамките на доброто љубие. Што е дефиницијата за доброто љубие? Љубовта кон доброто, кој доаѓа од еден, малку повеќе ви кажам за тоа, од еден збирка на книги која е собрана на автори од 4 тома, кој покрива некаде распон некаде ранije од 3 век до речиси 18 век. Значи, љубовта кон доброто во апсолутна и во релативна смисла. Што гледаме пред нас? Гледаме пред нас повеќе автор покажа една фигура, една структура која патината е во оксид, црвеникав оксид, оксидиране. И таа е сумира според мене темата на целата изложба. Сето ова збирно што го гледаме околу нас би можело да биде сумирано во оваа конкретна фигура. Зошто? Затоа што верувам дека оваа фигура на Новески всушност зборува, говори. Со секој детај од неа има говор на телото, има уметничка форма која веднаш комуницира со оној што ја наблюдува. Општиот впечаток на фигурата е хармонија. И мене Симиша Новески ми кажуваше кои били тајните за тоа. Ништо тука на оваа фигура не е случајно. Зошто едното колено е вака, докато другото е поставено на друг начин. Сето тоа е всушност важно и битно за да има една определена хармонија. Гледаме дека телото и неговата положба не е ригидно, не е воопшто скочането, не е во грч. Нема не покажано никаква слабост и никаква малодушност. Царот не подкрепно под товарот на царувањето. Очигледно е дека има товар. Товарот е присутен. Меѓутоа царот во оваа фигура со овој товар се соочува со длабоко умна смелост. Положбата, ако ја погледнете на главата, на челото, доаѓа во иста линија брадата, скоро во иста линија допира со срцето. И тука имаме една апсолутна хармонија меѓу нос, меѓу умот и срцето. За телото да биде здраво, мора умот и срцето да се работуваат цело време рака. Мислите ли тоа интуитивно добро го знаеме? Значи, ако сакате здраво тело, ова положба малку главата со срцето да се изпопи. Метафорички зборувајќи. Се бара смирение, се бара храброст, а над се љубов. Царот, ни вели авторот, е влюбен. Царот е влюбен. Добив една инструкција да застанам од тука, за да не снимаат подобро. Царот е влюбен. Царот е влюбен и јасно е дека размислува за љубената, меѓутоа љубената на оваа фигура е одсутна од оваа композиција. Царот седи врз престолот во полна парадна опрема. Од десната страна има меч, од левата страна има штип. Очигледно човекот е избачуван од љубов. Меѓутоа, за каква љубов станува збор? Не само за некаква романтична љубов, таа е очигледно вклучена во целата оваа работа, бидејќи се вика влюбен, царот е влюбен. Меѓутоа, митолошко, метафоричната перспектива на она што уметникот сака да го изрази, јас би го исто така искажал со еден краток израз, а тоа е цар. Ова што тука го гледаме, оваа форма е дека не станува збор само за љубовта на царот кон неговата љубена, туку љубовта на начинот како да се пренесе себе си во рамките на благосостојбата на оние со кои што раководи. Сушто во последните 70 години цело време имаме една таква библиска тема која се произлегува и е внесена во сите елементи на она што денеска се нарекува многу фанси назив лидершип. И многу често ги го слушнете називот царот слуга. И јас мислам дека оваа фигура токму тоа и го комуницира. Подсвесно или свесно, Новески ова го посочува со патината овде на колената. Зошто мислам дека е толку важно, особено кога светлина паѓа на самата фигура. А тоа е дека најизразениот начин на она што сјаи се неговите колена. Повторно метафорички значи дека овој цар многу често поминува време на колена. Размислува за тоа како да послужи. Тој води и тој презема сериозни чекори во име на оние што ги води, но истовремено знае дека не зависи се од него. Кој е овој цар? Според авторот Новески, ова е цар Самуил, нашиот цар Самуил. Но метафорички, јас би рекол, кога го гледаме, кога размислувам ова библиско име на Самуил, кој значи Бог ме слушна, исто така ме подсеќа
подсеќам еден друг библиски цар, а тој е царот Соломон. Царот Соломон е познат за тоа дека бил многу мудар, ама јас би рекол и по една друга, он е озлогласен по тоа што имал 700 жени и 300 конкубини. Многу, навистина, ќе се согласиме со мене. Но овој цар, кој исто така Библијата го опишува како многу мудар, е цар кој знае да го каже следно. Многу други жени се љубов од интерес, политика. Морал да се жени со многу за да биде во мир со околните народи. И кога размислува за вистинската љубов, повели следното. Има 60 царици, 80 конкубини и безброј девојки. Но единствена е таа голабицата моја, совршената моја. Со други зборови, нема лек за љубовта, освен љубовта. Але нема друг лек. Не постои. Нема никаде на друго место да го најдеш. Се друго, знаете што е се друго? Се друго е сладострастие. А знаете што прави сладострастието? Жедниот човек кој копне за чиста изворска вода, да пие се повеќе и повеќе морска вода, мислејќи дека на тој начин жетва ќе задоволи. Нема друг одговор за љубовта, освен љубовта. Оваа фигура тоа не го кажува. Двата цара имале трагичен крај. Го знаеме крајот на царот Самуил, го знаеме крајот на царот Соломон. Но јас сакам да кажам дека во ова постои повторен сублимат, метафоричен, уметнички кој секаде го има во секоја литература. Тоа е нашата замисла дека митолошките сите најубави, највозвишени желби ги ставаме во овие митолошки фигури. Се разбира, други фигури на кои што може да помислите во нашиот контекст е кој? Краљ Марко, Болен Дојчин, во англосаксонската литература тоа е Робин Худ и така натаму и така натаму. И според изведбата на Нобелски влюбениот цар е и мудар цар. Не се плаши, не се откажува од животот, зашто не се откажа од љубовта и мудростта. И на друго место Соломон ќе каже за мудростта. Господ не поседуваше на почетокот на својот пат. Пред сите своји творби ме имаше уште од вечноста, во почетокот пред да дојде и да ја создаде земјата, јас бев кај него. Во историска смисла на зборот и двете царства пропаднале, и Самуиловото средновековно и Соломоновото израелско царство. Но Соломон на крај целосно отстапува од мудростта и затоа вистинската љубов. Знаете што вели Софокле, славниот трагичар грчки? Многу е тенка линијата меѓу љубовта и беснилото. Ако љубовта застрани, ќе се претвориш во разбеснета страст. И така е, тоа го гледаме во животот на царот Соломон. Но уметноста во сите нејзини категории постојано нуди надеж. Таа е суштината на секој мит и на секоја легенда. И тоа го гледаме во збирката Доброто љубие. Имаме неколку стотина дела во 4 тома собрани од вториот до некаде 18-тиот век, кои сведочат за тоа дека секоја генерација од тие генерации имало неколку луѓе важни и битни кои пишувале за доброто љубие. И ќе завршам многу кратко да ви објаснам што мислам по тоа дека метафорички уметноста е таа која ни ја дава надежда наспроти суровата реалност. Ќе искористам книгата, а и која е филмувана, историчниот филм од Иан Макјуан, кој се вика Искупување. Може би некој од вас е прочитале книгата, може би некој од вас го гледале филмот, но се работи за следното. Љубов сосечена во зародиш заради љубомора, предрасуди, премолчување, со ужасен крај за љубената двојка и за сето тоа е виновен автор на таа книга. Главниот виновен ќе стане позната писателка. И во неја незината сестра, на која што ќе наштети страшно, и на незиниот љубен, заради кој што ќе бидат за секогаш раздвоени, ќе живеат среќно до крајот на животот како во бајките. Со други зборови, уметноста ни нуди не лажно бегство, туку најреално бегство од така наречената сурова реалност, бидејќи токму уметноста ни покажува дека не сме создадени само за тука и сега, дека има нешто многу повозвишено, додека има поезија, додека има музика, додека има форма, до тогаш човечкиот род ќе се радува и ќе има надеж наспроти така наречената сурова реалност. Ете тоа Новески, Олешка, Беговски, оваа тука камерна галерија го доловува и верувам и буди нашите срца.
Па да ја слушна да ти пие. Љубовта ми направила патина. Се враќам овде и сега и ти не ме препознаваш. Станувам скулптура, млечно бела внатрешност, златен појас на голковите, молд пред боговите. Течам како две реки во една целина, ме создаваш со збор и белина. Удираш со тишината кога ќе долетам, како знак, како зрак, светлина. Се појавуваме насекаде, во галериите, во музеите, во набрашнетите подови од утрата, во раните на преврзаните, во телата на саканите. Се појавуваме само како представа, како контура, како вечна скулптура со патина од љубовта. Благодариме на сите за тоа што дојдовте, што избогатите и оваа изложба, за вашето присуство. Изложбата трае уште некој ден. Поканите до 6 март, така што поканите други луѓе да дојдат да ја видат, кои не успеале до сега. Благодариме на
Saša za прекрасна соработа, што имаме со него како уметник оваа галерија, на Коста за овој скратен говор. Исто така чекаме текст од него. Објавен текст на темата. И секако на Ана. Така што верувам дека ова место ќе продолжи да биде инспирација за многу луѓе, како случај на Ана што настанала песна како резултат на оваа изложба. И верувам дека ќе се дружиме за многу понатамошни други изложби и настани тука во Метаноја. Hvala za tebe, Nada, ti si nadeštena svegova, tebe ti kažem, hvala. Сега оставете да се подружиме заедно, имаме убаво вино, уште нешто остана до самото отварање на нашиот спонзор од винаријата Пешна од Македонски Брод, од кај што ни вага и нашиот автор. Така што почастите се и останете да се подружите.